Последната посета на министерот за образование и наука на нашата општина само ја потврди состојбата за која општинската организација на Социјалдемократскиот сојуз веќе долг период алармира. Струмица е повторно заборавена од оваа влада. И додека капиталните инвестиции во училиштата се во надлежност на Министерството за образование, предводени од ВМРО ДПМНЕ, истото нема финансирано ниту денар во реконструкцијата на истите. Последното ветување на Министерот за образование со фамозното зборче ке, омилено на оваа влада, е дека дури во наредното повторно задолжување од Банката на Советот на Европската Унија ќе има пари за реконструкција на училиштата во Општина Струмица. Па се поставува прашањето, што имаат добиено струмичани од оваа влада? Нефункционалниот проект «Компјутер за секое дете», кој испадна добар за богатење на одделни структури на власта, или неизградените спортски сали, или може би парите за превоз на учениците, но ништо од тоа. Министерството за образование се уште нема префрлено пари за превоз на учениците. 200.000 евра на Општина Струмица. Господа од власта, локалната самоуправа, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, вложува максимални напори и средства во образованието, посебно во делот на подобрување на условите и во инфраструктурата. Со грант од ИПА програмата на Европската Унија, реновирано е основното општинско училиште Свети Кирил и Методи од Давиле, каде учениците од следната зима ќе се затоплуваат на парно грејење, а целосно се заменети и подовите во училниците. Во основното општинско училиште Никола Вапцаров инвестирани се над 160.000 евра за целосна замена на надворешната столарија. Направена е и термоизолационна фасада, исто така е заменет кровот. Во гимназијата Јане Сандански изградено е новото крило, кое содржи 17 нови училници, просторија за наставниот кадар и други простории изведени според технички прописи и стандарди за квалитетот на Европската Унија и целосно е заменета столаријата на стариот објект. Оваа инвестиција чини 360.000 евра. Во гимназијата Јане Сандански инвестирано е и во уредувањето на дворното место. Инвестирани се и дополнителни 17 милиони денари за адаптирање на училиштата за користење на поевтин енергенс, кој ќе придонесе за значителни заштеди во финансиските средства.